Започнаа градежните работи за санација на надворешната површина на мостот Гоце Делчев. Заштитата на мостот се очекува да биде завршена за 150 работни дена. Градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски истакна дека станува збор за прва санација и заштита на мостот од кога е изграден, а вредноста на оваа инвестиција е 11 милиони денари. Со овој зафат, онаму кај што има пукнатини на надворешната бетонска површина, тие ќе бидат санирани. Исто така има дел од арматурата која што е кородирана, значи ќе се направи антикорозивна заштита на арматурата на оние делови кај што било деградирана бетонската површина. Ќе се направи таа антикорозивна заштита и поново ќе се нанесе слојот, така да после ова мостот надворешно ќе биде саниран. Целта на оваа санација е да се оневозможи навлегувањето на надворешните води внатре, значи во конструкцијата, во бетонската конструкција на мостот, а со тоа и да направи корозија на арматурата, тоа е као носечки дел на мостот. Градоначалникот посочи дека санацијата ќе се прави врз основа на експертска анализа на француската компанија Фресине. Во текот на градежните работи сообраќајот на мостот ќе се одвива без прекини ограничувања.